Општина Центар е во рацете на ВМРО-ДПМНЕ веќе 13 години. Во овие 13 години ВМРО-ДПМНЕ и го отвори вратата на урбаниот капитал и урбаната мафија во оваа општина и буквално и ја предаде во рацете на оние кои што ја претворија во бетонска џунгла. Во овие 4 години Владимир Тодоровиќ е градоначалник на општина Центар и тој во овие 4 години не се сети ниту за бесплатен паркинг, ниту се загрижи за состојбите во градинките во општина Центар, ниту пак за состојбите со зеленилото и со квалитетот на живот во општината. Сега е доцна. Доцна е во оваа кампања да зборуваат после 13 години дека на Центар му треба нешто подобро. Токму поради тоа, токму поради ниската кампања која што ја водеа во изминативе месец дена против Андреј Жерновски, поради ниското ниво на политичка комуникација со која ги потценија граѓаните на општина Центар, јас ги повикувам сите наши сограѓани од општината Центар во недела масовно да излезат на гласање, да го поддржат Андреј Жерновски, кој што победи во првиот круг, да го поддржат Андреј Жерновски и да покажат дека оваа власт не може да ја силува и злоупотребува моќта и гласот на граѓаните на Центар, онака како што го злоупотребуваше и силуваше и Скопје и Центар во изминативе години.